Властта ќе си тврди дека ќе оди до крајот на мандатот. Ние цениме дека е добро да има предвремени избори, здраво е тоа. Исто како што цени огромно мнозинство од граѓаните во Македонија, кои што ние го црпиме нашиот легитимитет. И ако гледаме дека како Народна партија народот е против оваа влада, а сите перформанси велат дека владата е катастрофална, па дури и поддржувачите на СДСМ и ДУИ велат дека владата е катастрофална и дека треба да замине, тогаш логично е ние да сториме се што е во наша моќ, да ги искористиме сите демократски алатки кои што ги имаме на располагање, да дојдеме до предвремени парламентарни избори.